во агендата на официјални посети мои на парламенти на други држави беше и се реализира, значи во тек посетата на парламентот на Република Турција. Заедничка констатација е дека нашите односи се на ниво на најдобри можни односи со неотворени прашања во смисла на онаа поддршка која што од почетокот Република Турција ја дава на Република Македонија, значи од самостојувањето од бивша Југославија. Констатација заедничка и подготвеност на сите институции на Република Турција да се продолжи со таа поддршка безрезервна на нашите напори, посебно за членство во НАТО. Од друга страна се поздравија напорите што се прават за надминување на проблема што го имаме околу препреката за зашленување во НАТО. И во тој контекст за поздравување и ги поздравија и одлуките, значи на извештајот на Европската комисија по однос на прогрес извештајот на Република Македонија за приближување кон Европската унија. И со тоа општа е констатација заедничка да соработуваме во сите аспекти на институционалната соработка. По однос на случувањата, двата парламента значи имаат слични случувања во смисла на оно што се случило 2016-та овде по обидот на неуспешниот преврат и насилното влегување во нашето собрание даваат кореспонденции дека двата парламента и двете држави значи делат исти искуства, исти проблеми во развојот на демократијата и на институциите. Во тој контекст заемна поддршка за напорите да се надминат сите последици од таквите настани.